Интензивно се уредува црковниот храм Свети Атанаси во Оризари. Иницијативниот одбор за негово обновување деновиве го уредува на дворешниот дел околу храмот, поставувајќи декоративен камен. Надворешните зидови ги обновуваме со камења. Значи работите се одвиваат многу добро, како што може да забележат вашите камери. Значи веќе напредуваат работите, како што кажав, зидовите се оформуваат, не престат уште малку активности, уште малку активности, за тие ќе ни бидат потребни средства и очекуваме уште да ќе упатуваме истовремено апел до нашите соселани, верници, да продолжиме со таа акција и да завршиме целокупниот планиран проект. Приоритетни е, значи, со закружување на зидовите, да ги поставиме влезна капија од кајкеот на реката, влезна капија, потоа веќе се набавени плочките кои треба внатрешно да поплочиме црквата, значи веќе се донирани тие средства, материјалот е донесен, меѓутоа очекуваме да завршиме прво со оваа фаза и потоа ќе се вратиме внатре. До крајот на уредувањето останува уште една фаза, а тоа е хортикултурно уредување на дворот на црковниот храм. По завршувањето на уредувањето на храмот, оризарци ќе добијат комплетно нов црковен храм во кој ќе ги извршуваат верските обичаи.